Ова е 51 година од полуматура. Ама голема беше таа граница. Ова е... После ќе се пуши. Исто ко на школа, кој ќе не крене. Ама помини се. Се Ова е Ташко Чаковски, иначе, со сопругата. Ова е Вера Кокалова, така беше. Така, знае по момиско презиме. Да. Вера. Не знам зашто јас. Заедно учевме, не ми тек беше. Па има некој покасно што ќе дојде. Ова е Цано и Лилија, организаторот, главен и одговорен. Без него иначе немаше ништо да биде. Треба да му заблагодариме. За сопруга да биде многу стабилна. Така, така. И да помага. Така. И жена ми помагаше. Тоа нека Цано ги бркаше работите. Така, па мора некој да е жртва. Не, јас не бев сам. Ама со те не идала, со те, кој рече со те не иде? Ево сега овдека, Данчо Манчески и Мирјана Јовкова, иначе. Да. Така. Цвете, Латкова ние си знаеме. Така, се... така, да. Требаше да од сликаров не дојде, не знам зошто. Сега нова маса сите да ги представам. Мене со цигарата мора да не се. Не, со цигарата не те сликам. Марика Јанкова, Ката Андреева, така си ги знам ја. Чорбева сега, да. Даница Гаврилова беше. Со сопругот Владо Павкович. Дојде од Хрватска, директно. Од, беше од? Од Пореч. Добро, Кичеец, знаеме сите, Татјана, се гледаме секој ден. Миле и Бубе, Верановска. Сад да видим овде, кои се... Корчагин, тука и Климентина. Е, са моминско не знам како ти беше. Велјановска. Велјановска, да, заборав ми кажа. Екипава иде два мушена екипа, наступа на терен. Илче. Соте. Да. Се најдовте? Ево, ево. Димче Чале, требаше сликарва да дојде во 7 сад од му реков се пазаривме го нема. Аме сликарва, сликарва и сликарва. Абе работата јас да не се, она го ми сега знаеш. Иначе. Ти си имат на ТВ клики, она му за... Ти ма си велани. Шурева, те види, а? Добр шупер, ама. Ти си пак не си се дружи вака. Добро. Ам кој стари е? Чале седи. Чале седи. Чале А? Музиката треба дојдите. Музиката ќе дојдите. Не се дубоки. Тука е, зашто.
имаше некој од Австралија, не можеме да ја најдеме, а треба да се тука, ги бараме, знаеш. Ево Славко Аштолко, иде. А и се бунде се Селенче. Јобе пред две години заедно пиеме, кај тебе дома кој дојо? Ташко? Да! Лига ме полна! Уф, Бреска, деки сака помнија жоги? Сабајде. И видов кај што седиш? Да. Се прзам, и се вратам. Ево го Јоне. И имам тука сведеќе. Ај бе, касните вие, што сторивте? Најбој последен да се кој идеш. Браво. Се познаваме. Не може никој да не те познае. Ајде, збажди. Ајде. Ајде, Пецо. Ова е шеша треба да е. Шо бегаш? Ај мори шо сте последни, шуе работава. Сакате да видите. Е, сеја. Е, благо не ја сакам. Ај сакам. Да. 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 Дојдовте на сите, баш ми е драго што се собравме во ваков број. Ја се надевам дека сите ќе уживаме, да сте ми здрави и живи и долговечни. Имам посебна чест да ги представам нашите професорки Климентина Милошевска, што ни предаваше српски нас на А оделение и ни беше класна, а после предавала и руски, и Вера, професорката Андонова, ни предаваше француски, а после предавала и македонски. И директорката, сегашната директорка на школото, Силија Мојсевска. Добре дојдовте, последна част и задоволство ми е да се гледам. Последна задоволство ми е да представам 20 професори наши македонци, што работаат во Шведска, Оливер Попов и Искра Попова. Тие се гости наши на ова вечер. Да сте ви здрави и живи и да се гледаме за секогаш. Јас да кажам два збора само. Сакам посебно да му се заблагодарам на Цано Сталески за да се организират една ваква средба. Само тој што не организирал, тој само не знае колку е тешко. Поготово кога сите, еден дел од нас живеат надвор, во странство, надвор од Македонија.
Посебно сакам да му се заблагодарам на неговиот труд. Без него, без негова помош, не ке бевме сите овде вака собрани. Фала многу. И без руки. Абе микрофон требаше такој. Немам микрофон. Вечер, вечерва очекував да видам млади момичина, да речам така, со панделки во косите од пред 50 години. Меѓутоа гледам дами кои не изгубиле ништо од својот шарм и од својата убавина. Сакам да ги поздравам сите. Еден аплауз за нашите дами. И да ве подсетам малце. Ние во Глигор Прличев имавме разглас, на кој се кажуваја на превари со држава меѓу оделењата, и тука ние водителката на разгласот Катерина Андреева. Она го водеше разгласот кога имаше на превари меѓу оделењата. Кате, добре дојде. Фала многу. Благодарам. Сигурно беше тешко тогаш, али можеш нешто да ни кажеш, да се сеќаваш на тоа време. Печатовите се пионерски тогаш беа, али се исплатеше. Имаше убава музика, жалам што Стојче Митревски не е тука. И има помош и од другарите тука. А кој ти помагаше кога ги водеше на преварите? Ај да се пофалам. Јас и Кате ги водевме на преварите. Кате, јас се сеќавам на една работа. На шесто одделение беше на превар и еден на прцот сину ни постави едно прашање. Кога шофер не свири на кривина? Па ве молам да одговорите. Значи, кога шофер не свири на кривина? Имавме такво прашање кога се натрелува шестито одделение. Ево, песте кака е. Кога одел пешко? Фала Кате. Во седмо одделение бевме на логорување во градишта. Тоа беше пред многу години, поминавме многу убо, и последната вечер имаше другарки наши, што Аллах вера, јас им честитам, се договорија и сите не измачка со паста за заби. Дали се сеќавате кој ве намачка со паста за заби на логорување? Јас знам дека мачкав тогаш со паста за заби. Јас мачкав со паста. Ако не се сеќавате, Сега ќе се сетите. Една од тие беше Мирјана Вјовкова. И за ова вечер подготвивме посебен поклон за сеќавање на ова вечер. Мира, ево само така. Да. Нема се најутиш паста за заби да ти поклонам. Поклони ми там чим е. Нема проблем, ја примам. Мира, ова е поклон за тебе. Фала. За потрошената паста. Се надевам дека. И се некоја вечер, Мира. Уше некоја вечер, ке имаме шанс. Браво, Мира, браво. Ало да ти. Ево, вака. И шамар, Мира, шиме. И шамар, Мира, шиме. И шамар, Мира, шиме. Ако некој се сеќава на некој случај од тоа време, после вечерата ве молам, можете слободно да ги изнесите вашите сеќавања. Фала многу, баш ми е драго што се гледаме, да дади Господ да се гледаме за многу години и да сме вечни сите. Новите фафалија без тебе ништо. Пушко, комшија мој, тикен ви си прва рака, свака джаст. Шенено да се заблагодарам на луѓето што ми помагаа, тоа беа Помковски Лупчо, Илче Балов и Велко Николовски и Крсте Шешо. Фала многу за вашата помош. Thank you.
ако сакате ќе направим еден отвор, отвор од 4-5 дина и Ой, да,
Ako ne znaš, ja sam na potkrepu, jer sam nema nikad da su dosi na Cano. A ja sam znao da ga nema nikad. Hvala mi više grane. Ja dobro sremo mi to uvijek.
Chapkale, Kaisi!
da se zapišem što ova gore mi zira najbolje. Ajde, zdravije. Zapišem da se ugoda sve najbolje. Da, zapišem sve najbolje. Za sve grip. Za sve grip. Ajde, Ukrajina sve godine. Lemeliće na maso da se Generacija. E, znaš mi generacija? A samo se, da te da bude. E, večerajte prvim, večerajte, kako mi je to? No, no. Znaš, Joskave. Znaš, Joskave. Znaš, Joskave. Znaš, Joskave. Znaš, Joskave. Znaš, Joskave. Znaš, Baba Lanč. Od ove moderne. Pro arte nešto napravim je ili od domatinske nešto napravim. Pro arte domatinske. Na tebe ostava me. Jo, friški te dobri vea. Koji ki pali? Kaj ma poti? Po Ljubljana? Po Veni. Let's see you.
Thank you.
Aj, bravo, Marija. Thank you.
Драго, да направиме една групна слика сега ние. Ај за слика и не сите ваму што се. На скала, ајде. Ajde, ajde, ajde.
Yeah.